Првиот повик во службата итна медицинска помош беше некаде околу 18 часот, пријавено за најдено починато лице во близина на Комуналец, до делот кај што се чувале кучината. Го нашле случајни минувачи, деца кои тука си играле. По интервенцијата на екипата итна медицинска помош била установена смрт на веќе најдениот труп. Според првичната проценка, лицето било починато пред повеќе од месец дена, било во фаза на распаѓање, изгризано по целото тело, вратот, главата, екстремитетите и било, според кажување на очевидците кои го нашле, покриено со гранки. Веднаш после тој настан, таму што се прибрала екипата во службата, имало уште еден итен повик, тоа е во центарот на градот, улица Александар Македонски, број 173, наспроти градскиот стадион, во куќа бил пронајден труп на почината жена. Според првичната проценка на екипата која интервенирала на местото на настанот, жената била почината пред повеќе од недела дена. Најверојатно смртта е насилна, но за определување точното време, начинот и како настапила смртта, ќе се знае после извршената обдукција, која што веднаш побарана од страна на јавниот обвинител, истражниот судија и претставници на полицијата.